Почитувани, сосем сме сигурни дека македонска каменица се движи напред. За тоа зборуваат и бројните проекти кои се реализирани во изминатиот период. Ветувањата од програмите денес се реализирани проекти. Со градскиот плоштад, современиот градски пазар, новиот дом на култура, куќата на спортот, новите улици во централното градско подрачје, како и патишта во селските средини, новата водоводна мрежа, се даде еден нов белег и нов начин на живеење во нашата мала, но убава општина. На престојните локални избори претставуваме нова програма која, како и претходните, целосно ќе ја реализираме. Еве еден мал дел од проектите кои што ќе ги реализираме во периодот кој што е пред нас. Ќе имаме изградба на нова административна зграда за општина Македонска Каменица. Исто така, ќе направиме и развој на нашата индустриска зона и отварање на нови работни места. Реконструкција и адаптација на старите училишни згради во селата Косевица, Моштица, Луковица, Костин Дол и Цера. Покрај тоа ќе работиме и на комплетна реконструкција на домот на рударите и негова адаптација во живеалишта за разни целни групи. Ќе работиме на уредување на Каменичка река и негово осветлување, за кој што проект имаме целосно подготвена проектна документација и за која што за краток временски период започнуваме со реализација. Изградба на нови улици во градските средини и патишта во селските средини. Во општина Македонска Каменица останаа уште неколку улици кои што не се завршени, за кои што имаме целосно завршена проектна документација и завршена експропријација и во периодот кој што е пред нас тие целосно ќе бидат асфалтирани, со што ни една куќа во централното подрачје на општина Македонска Каменица нема да има асфалтен пристапен пат. Покрај тоа ќе работиме и на изградба на водоводна мрежа во село Косевица, Луковица и Тодоровца, заради тоа што тоа е еден од горливите проблеми на жителите во овие селски средини. И секако водоводна мрежа за жителите во Моштица и Моштица 1. Имаме подготвено проектна документација и ќе изградиме пешачка патека покрај Калиманско езеро, која што ќе биде ставена на располагање на сите граѓани на нашата општина. Во селските средини, за да го подобриме економскиот живот и условите за живот, имаме проект со кој што ќе изградиме социјални монтажни куќи во селските средини за сите оние кои што ќе се одлучат да останат таму да живеат. За најстарата категорија на граѓани, односно за пензионерите, покрај бројните проекти што ги реализиравме во изминатиот период, ќе изградиме нов дневен центар за пензионери во општина Македонска Каменица, кој што ќе биде ставен целосно на нивно располагање. Граѓаните на нашата општина многу добро знаат во кој период се реализираат проекти и во кој период се изгради Македонска Каменица. Граѓаните многу добро знаат кога Македонска Каменица стана успешна приказна. Сите заедно ќе го продолжиме тој пат за Македонска Каменица која ја сакаме. Работа, секогаш работа, секогаш Македонија.